Значи, уште првите дискусии, почитуван колега, точно е, ние имаме дискутирано, сме го констатирале и првите дискутанки, на првите реплики се утврди. Претходниот договор, еве го, предвидуваше Осломеј до крајот на 2023 и Рек Битола 27 година да бидат затворени. Сега е изменето. Тоа е првата работа што сакав да го затвориме. Второто, се субвенционира и никој не ни наметнува кај нас да ги прекинеме субвенционирањето и да плаќаат граѓаните поскапи цени, да имаат оптоварен фамилиарен буџет од нашите пријатели од Меѓународниот монетарен фонд, доколку имавме менаџмент на компанијата што работи како што треба. Доколку произведуваше доволно струја, во тој случај загарантираната цена ќе беше многу помала и немаше да има потреба од субвенционирање. Немаше да има потреба ни од овој кредит, доколку некој си ја работеше работата за тоа што беше платен.